моите и твоите ги отепаа нашите. Добро вечер. Дечки, да немате никаков проблем. Страшен проблем, друже. Алерги. Дојде пролет. Само ќе почнеме да се брсулавиме. Нема живот за нас виш. Готово, чим пукне пролет. Сируси, глава болење, очи толкави. Депресија. И нон-стоп тие спреови, дечки. Чик, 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 чик. Јадеш? Абе, храна на дрво, не ја осекаш. И ти со цел памет не прашаш дали имаме проблем. Оди си бе, дечко, не ни гази на маката. Оди си, стварно ти кажу. Плачаме по цел ден поиши од солза. Грчева солзима, брат. Само малку, да не имате вие случајно проблем со имунитетот? Абе, си слуштал ти за алергии? Абе, шо е алергија ако не е паднат имунитет? Толку ни паднат имунитетот што по цел ден само буфтаме. Доколку сакаш да имаш траен имунитет? Да бидеш здрав како дрен, убав како клен, силен како Марко Крале, земи имунитет ала трале. И живечаш јаш година сто, што би рекол Бајага. Имунитет ала трале, а? Ја. Јас прв пат слушам за ово. Добар е тој, така? Дај ми два пакета, за да бидам јак како Марко Крале од тој имунитетот на трале. Може? Не може, дечко, ние работиме исклучиво со фискална. Но, доколку сакате да порачате, ќе пишете наследниот мејл talatjaferi.com во исто грне прдиме точка консензуален председател точка коса црта мухи запирка Павле и села ги помножија со нула точка. И ние ќе ви испратиме преку пошта. Дете прашав, што пари е латрале и имунитет? Кога е макаво прашање, не се прашува за пари. Даваме и на рати, не сме скапи. И со здравје да се го користите илјачот. Пријател. Фала. Пиши бе, пиши, чекай, пиши, ајде. Значи talatjaferi.com точка во исто грне прдиме, точка, грне прдиме, точка, консензуален председател, точка, коса црта, мухи, запирка, Павле и села, ги помножија со нула, точка. Брате, запиша? Колку комада? 10? 10! А кој? Брате, понеделничката криза помеѓу СДСМ и ДУИ донесе големи потреси во јавноста. Граѓаните беа во страф и паника поради можноста од распад на оваа блажена коалиција помеѓу СДСМ и ДУИ. Ние направивме анкета на оваа тема, анкета од која струи копнеш дека ќе се најде решение и коалицијата ќе обстане. Ќе се смират ли ДУИ и СДСМ? Што мислите? Ќе се смира. Па може да се смират, а јас сакам да не се смират. Ќе се смират, нема. Да се смират, секако. Што е тоа што ќе ги смири? Политиката. Политиката, заеднички интереси. Баш ме боли пета да ти кажем право. Што се скарани? Да. И дали ќе се смират, па ме боли пета. Последниот одговор од оваа анкета укажува на лежерност, но не е баш така. Сега ги поканувам нашите двајца сограѓани да ми се придружат овде на платото пред владата на Република Северна Македонија. Добар ден! Како што можете да забележите, овие двајца наши сограѓани, кога чуле дека е можен распад на коалицијата помеѓу СДСМ и ДУИ, си ги пресекле вените. Господјо, како го направивте тоа? Со жилет. А вие, дечко? Па исто ме дружи со жилет. И долго ли крвавевте? Јас крварев саат и пол, едва ме спаси. 15 минути крварев, па ме фати некоја паника, истрчав кај комшијата, он ме однесе у болница и така. Сега го поканувам нашиот експерт, господинот Камиловски. Добар ден, господине Камиловски. Ден. Моето прво прашање до вас е, дали Талат го спаси Трајко? Па Талат беше принуден да го спаси Трајко, заради тоа што глупаво е да се остави Трајко да влезе во притвор. Знаете како е во притвор? Може да има разноразни притисоци, тепачки и сето останато, па да се пропее нешто што не треба да се пропее. Што да пропее?
А има многу работи за пропевање, се ако честно зборуваме, 10 години беа заедничкој на власт, свашта правеа, меѓутоа тоа не е главната тема. Јас имам една теза која што гледам дека на никој не му текнува, значи таа фарса, таа криза што ја правеа ДУИ и СДСМ во неделата и понеделникот, па и вторникот, е едносмислено сценарио за тренинг. Значи, во што е тренингот? Како да се направи демек криза, па после тоа да се распишат предвремени парламентарни избори, ако оценат дека тие им се потребни. Значи, што се прави? Демек се караат за некоја тема, демек очи да не се видиме, демек не се поднесуваме, демек овие се криминалци, овие не знаат што прават, ај се тргнете се од тука, нели? Мнозинството ќе се изгуби, СДСМ ќе распише предвремени парламентарни избори, ДУИ ќе се согласи веднаш, одат на избори, завршуваат со избори и после тоа пак си формираат иста влада и живеат во среќен брак. Тоа е тоа. А можно ли добар тренинг, тоа сакам да кажам. Можно ли е оваа година да имаме предвремени парламентарни? Па видете сега, февруарското не на СДСМ во септември, октомври или ноември може да стане да. Ви благодарам. Нема проблем. Господа, како што знаете, тие си се помирија, не зезаат како што сакаат, не мафтаат, се помирија ко попчиња, сега ќе си има заеднички председателски кандидат, а вие и понатаму блесавете се. И сечете вени, бе. И шо да се блесава во кечапе, не е ова стварно сечено со жилет? Струвички, прва лига, оригинал, прва ако се кажу слово. Ама, господа, оф. Кечапе. Господа, ќе ве молам, бидете сериозни, ова е телевизија, телевизијата бара вистина и само вистина. Абе каква вистина, дечко? Битно е да има драма и ништо друго. И фарса исто е многу важно. А вистината е досадна и да има джабе. Точно. Благодарам. Да заклучиме. Првиот чин од фарсата помеѓу СДСМ и ДУИ заврши. Следува мала пауза, па по известно време ќе бидеме во можност да го изгледаме и вториот чин од фарсата помеѓу СДСМ и ДУИ. Пријатно. Само да ви честитам, најверојатно ќе се донесе закон за исто полови бракови и можност за усвојување на деца. Епа честито нека ви. Честитки, да. Среќа нека. Не, то, тема меѓутоа чисто на. Ви благодарам на информацијата. Игорче, Игорче, кај си ме, дрударче? Што прежме, добар ли си? Добар не, како сте вие, професоре? Ајде, ајде, сега мене ли на вие ќе ви збориш? Па ја и ти сме борци, прво борци в шара на бебајко, немој така, Игорче. Шо има старо ново? Ете, професоре, спомнавте, колку ни беше добро во шарената револуција? Беше добро, ей. Бевме полни со идеали. Имавме идеја да го срушиме тој ненароден режим и сето тоа го направивме. Види, има дефекти во општеството. Не е дека нема, али има боља демократија, има медиуми слободни, има дебата во општеството. Просечна плата 26.000 денари изголемена за 2.000, мислам. Пази. Нема идеално општество, Игорче. Па еве земи го и француско, гледаш таму што се дешава. Така да добри сме, еј. Идеме напред. Добро, не е баш како што очекувавме, ама питно срушивме хунтата од власт, тоа е најбитно. Не бе хунтата, бе Игорче. Ние го симнавме режимот. И ја упропастивме фамилијата. Хунта мунта сега немаше и брзини. Да, него професоре, кај сте трнале, имате време некој кафенце да испиеме? Извини Игорче, немам време за кафенце, затоа што одам кај колешкава Мира Најчевска. Ново е во депре женава, знаеш, 200 евра што ја казнија за тоа што фрлавме со боја по институцији, и сега идам да ја смирам малце, така да направиме муабет. Е, професоре, режим бутнавме со фрлање со боја. И ја каснуваат жената. Па што не платат казна Радмила или Заев? Што знам што да ти кажам се, ама тоа е. Извинете вака се. Извинете вака, ама не сте управо. А вие не прислушкувавте? Не, така случајно на пауза сум, работам на шалтеру главна пошта, не сте управо. Зашто не сме во право? Како зашто? Па рада жената дојде пред некоја време, уплати 400 евра за неа и за Зоки и плюс авансно даде 600 евра за Оливер, за Димитров и за Стефан Богоев, дека и на нив им джиткало рачето. Па, да, и они джиткало. Па да, шо која више платила за нив, што не платила и за Мира Најчевска, која више да. Кафана. Части нега, части за... Плюс минус 200 евра, епа, шо е проблем се? Извинувам, господа, а главниот влез во главната пошта, каде се наоѓа? За што конкретно ти треба, шалтер или пратки? Па,
пратката на пари, 200 евра, ја примив и сакам да ја препратам на граѓанско лице. А, сега от тука посталите, па десно. Благодарам. А да ве прашам, ако може само, овие 200 евра, за кого се? От Грујо за Мира Најческа. Каков безобразен тип е. Шета женски по тоа Будимпешта и на храбри револуционерки за да ги понижи до крај праќа 200 евра. Срамот! Ама господине, он не шета жени. Таа жена што ја видовте на видеоснимката таму у Будимпешта, таа е колешка на Мира. Тоа е председателката на Хелсиншки на Угарија. И она побарала од Груевски донација, Груевски ја дал 200 евра и испрати и капава и джемперчево, пошто да Мира сака джемперчиње. Дај да го видам моделот. Ау, чекај. Шо, модерно е, со копчиња две, ау. А и капава нема да и стои лош. Не, ау. А си сака жената, джемперчиње. Чекај да видам. Е, многу, модерно. Е, фала ви многу, отидов сега ја во пошта. Пријатно, пријатно. Пријатно, пријатно. Е, ова, некој да ми го кажуваше дека за Грујо, ќе кажам, а лал му вера, не можеш да му верувам. И шо ала му вераме, госпожена? Тие шо? Тешки милиони, 200 евра шо дал на Најческа, мислам, јаки тикви со расол бе се. Хајде бе, молам. Наши бе се поштедни професори, они да имаа пари, ке и плата на Најческа. Плюс, они се за неселективна правда. Служите се, ја да ви кажам, по градов има еден вирус, мава директно у глава, ама прво имаш температура, гориш. А детенцево не да гори, пече. Значи, да си одиш трг дом. Ајде, доста беше. Ајде. Чекай да ви... Игорче, ти стварно си нагореш. Ајде, ќе те однесем до дом. Ајде, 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 води. Тие ќе бидат областите кои што ќе обезбедат подобри економски околности за работа во Република Македонија, да ја подобрат во Република Северна Македонија. Добар ден, Перо. Да, да, јас сум Перо, што треба? Краварникот ти е бесправно изграден. Не е точно. Е, како не е точно, еве ти план. Снимено е од авион и во урбанистичкиот план пишува дека ти е дивоградба. И добри се шо? Како што? Значи, Краварникот е дивоградба, ако не го срушиш ти сам за 5 дена, ние ќе дојдеме од општина со багери и ќе ти го срушиме. А, ќе си го прашам ја петелот вие што ќе го срушиш. Што ќе направиш? Ќе си го прашам петелот господа. Срам те било! Ти шо си ви инспекторка се? Си инспекторка па, сум сам. Па сега до ова ти дојде, до штавала ти дојде? Сексуално ќе ме малтретираш, срам те било! Ма кој те малтретира сексуално, бе? Ајде, ти се мола, бе. Полиција, дојдете. Што е, и полиција сте викнале? Па како не? Зашто е, бе? Овој ме малтретира сексуално, ми вика ки си го прашал петелот, а ја знам он на кој петел мисли. Е, од кај знаете, бе, господјо, вие на кој петел ја... Што да кјутам? Ајде, шо да го станица? Чека демократија, бе, шо ти... Знаеш на кој петел мислам, да не ти треба некој петел тебе, госпожа? Ајде бе, срам те било! Абе, ајде ти се молам, сам, ајде да не правиме муабет сега. Дојдовте од дека на гости, повелете, ќе го видите и Краварникот и све за еден македонски Краварник. Арно го прави. Чекайте, што ви стана се? Што ви стана? Што ви стана? Ја не можам да ја разберам, зашто ме тепате? Ова ли е македонска правда? Која правда, бе? Чекайте, бе, Луир. Чекайте, малце. Дојдовте од дека на оваа страна од Македонија, за да... Абе, што ли идете на другата страна од Македонија, бе? Што ли идете, тетово? Чекай, чекай, чекай. Тука е лесно во овој дел од Македонија се правите манго. Ајде ме видам, бе, во матка да отидете таму, даски ставиле, кафичи ќе прават. Него не, тоа е македонска правда. Добро, бе, што ви станува, бе? Зошто ме тепате? Јас сум еден обичен македонски граѓанин. Не знам више што да ви кажам. Зашо ме тепате цело време? Грешиш ли? Што грешам? Името! Името! Па Перо сум јас, бе! Што грешиш? Па знаеме дека си Перо, бе, го грешиш името на државата, бе! И затоа ти удараме. Тука се срамиш. Си запнал! Македонија, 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 Македонија. Па што да кажеш? Е како бре што да кажеш? Република Северна Македонија. А, тоа ли е било?
Република Северна Македонија. Ете, така гледаш дека не било тешко. Ај сега повтарај по мене 10 пати. Ја сакам Република Северна Македонија. И нема да ти го срушим ова. Северна Македонија, ја сакам Република Северна Македонија. Ја сакам Република Северна Македонија. Ја сакам Република Северна Македонија. Добро, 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 добро. Говорете, добро. Да дојдеш у понеделник у општина, нема да ти го рушиме крварник. Говорете. Е, фала ви многу. Извинете, инспекторке, за петалот. За петал? Да, да, извинете, извинете. Повелете сега кај мене дома на гости. Ќе свариме кафенце по едно ракијиќе. Има многу убава алба. Македонија алба. Абе, а, чекай! Чекай! Грчка е албата ми! Грчка е! Милиот област мој и Македонија се вика албата. Така, кажеме да не те тепаме за джаве, него. Инспекторки, има време за по една алба, да му знамнеме. Има време, ама и нема време. Ај на 5 минути да влеземе, ама стварно на 5 минути и одма одим. Може така? Може, може како. Ајде. Еле, глава ме здоволе. Значи, Република Северна Македонија. Република Северна, да, бе, да, да. Сега, јасно е. Почитувани граѓани, почитувани новинари. Сценаристи на денешниот инцидент во затворот се Христијан Мицковски и Никола Груевски. Не се верувај да ми е причал некој за ово! Благодарение на брзата и професионална реакција на институциите, не успеа денешната провокација. Пазете на растојање! Кај брзате? Да не сакате дома! Благодарение на брзата и ефикасна докторска интервенција, некој си го зајакна имунитетот. Пратеникот кој што го спомнав преска. Ние имавме политички програми со кои што излеговме на избори, си добивме избори и си добивме мандат на 120 мандати. Благодарам, благодарам. Седницата е прекината поради однесувањето на пратениците, а посебно пратеникот од мнозинството Муамер Зечири. Вели, неќе моќи ове ноќи. Тако е. А зашто смели се знати? Изразуваме големо незадоволство и работ. Деталите преку своја изјава ќе ги даде координаторот на пратеничката група. Доколку Зоран Заев нареди, јас сум убеден дека јавниот обвинител веднаш ќе ислугува. А, Илко, јас да ти кажам нешто. Е, тоа се комунисти. Знам, бе! Не, испуштаја ти е власта толку лесно. Епа, мене ако ми падне мрак пред очи, може се што да се случи. Кога што мене ми е познато, во пракса повторни барања не сме испраќале, меѓутоа, нормално, ќе седнеме сите заедно, судиите, ќе прочитаме, ќе видиме кои се следните чекори што ќе ги преземеме. Договор куќа гради, ама Груја е крив. Две Груја, воле. Отешо е газда Ермигиро. Ермигиро? Где? Избега во Будимпешта да ја брани македонската кауза и да ви се смее на сите васи на нас тука. Јас, Трајко, сум уверен дека Никола Груевски сите ве пушти низ вода. И он зна да смо ми говна! И кад му будемо дојадили, он ќе да пусти воду и говна ќе да оду! Се силиме накратко во Будимпешта. Не занима, рецимо, да се сад појави Гоце Делчев у Македонији. Где би он завршил? У затвору, вероватно, као ретроградни тај елемент, ово што сте мало час наводили. Гоце Делчев, ова е вака интересно прашање, да се појави сега. Веројатно брзо би станал предмет на прогон. Да. И би морал да напушти. За да може да се консолидира и да може да се врати, да ја продолжи својата мисија. Јон ќе вели се врати. Не ни арно работете. Ич не ни е нарно. Замислете, сопругата пак на Христијан Мицковски била вработена во гимназијата Орце Николов во Скопје. Не инаку мојата сопруга е вработена во гимназијата Гоце Делчев од 2005 година. Не знам зашто он прича о нечему, о чему само ја знам, мислим. Јавност. Нема, нема, тоа е, тоа е.
Е, многу се мангупи ова трговците. Во продавница не можеш да сретнеш една нормална цена. Се завршува на деветка. 99 денари, 59 денари, 39 денари. Мора тука да има некој скриен штос. Помодарство? Германска работа, 99. Па од Германија е дојдена? Па, нешто има тука. То има потекло од Америка. Кога беше до одредена граница не се плаќа данок, после тоа се плаќа данок. И сега, например, не знам точно која беше таа граница, али да кажем дека беше 1000 долари. Е сега да не плаќат на 1000 долари, 999,99. Да не биде да не се плаќа данок. Е, тоа беше расширено. Германска или американска финта? Не е важно. Факт е дека ценовнава мимикрија дојде од Запад и поентата е да ни се фрли прав во очи. Кога ќе прочитате 199 денари, полесно ви е отколку 200 денари? Полесно ми е. Бидејќи денеска е измислена психологија за се и се што, влеговме на страниците на потрошувачката психологија. Пазете што истражувале и што заклучиле мангупите. Кога ќе купите продукт за 199 денари и кога некој ќе ве праша колку сте го платиле, одговорот во 90% од случаите ќе биде: «Хабе, платив 100 и нешто денари», а само 10% ќе кажат: «Платив 200 денари». И анкетираните го потврдуваат ова. Фактички помалку боли ако кажеш 999 денари, од колку 1000 денари. Да. Истражувањата во психологијата на потрошувачот исто така потврдиле дека цените кои завршуваат на деветка влијаат на подсвеста која на конзументот му дава лажно чувство дека цената е поволна или дека се работи за некој скриен попуст. Купувачот секогаш ја перципира првата бројка. Таа му е поважна и му се врежува во мозокот. Трговска работа. ПС-ката е да е прва, па после дали е 59,5 или 59, не е битно. Значи ПС-ката да е, да ни влезе во мозок, фактички да. Тоа е измама. Измама, точно така. Измама е. Секаде е тоа. Што мислите, зошто е ова вака направено? Заради психологија? Веројатно, заради психологија, да не биде, така, да не биде 600, него 599, да не биде така. Али тоа нема си мислиш дека ќе си платам 500 да, и кус? А исто му дојде тоа. На крај, врв на се беше кога пред некој ден слушнав реклама за джип во која се велеше дека возилото чини 29.990 евра. Значи не се 30.000 евра, туку 29.990 евра. Ама мене во подсвеста ми се врежа 20.000 дарката. Па тркнав до салон да си го купам джипот. Ама таму сватив дека ќе треба да земам кредит од уште 9.990 евра, па си се вратив дома пешки. На комшиите многу им е важна историјата, а нас не тераат да сме гледале само во иднината. Во поделено општество се множи само омразата. До денес не знаеме колку сме. Во иднина нема да знаеме и кои сме. Откако ја тргна оградата, сите роднини им се напикаа на работа. Во банана држава, нормално е да се случуваат мајмунски работи. Пред неколку денови присуствував на еден поприлично чуден муавет. 5-6 дечиња на возраст од околу 11 години јадеа бурек на голем одмор, кога едното јуначе рече: «И давам на продавачката 50 денари. Бурекот кошта 30 и она место да ми врати 20, се заебува и ми враќа една десетка и една пееска. Будалена мислеше дека ми вратила две десетки, ама гадно се заеба и јас сега у джеп имам 60 денари и јадам осмина бурек». Се извинувам за употребениот глагол «заеби», но ви го пренесувам разговорот во целост. На ова реагираше еден возрасен господин кој рече: «Синче, ти го слушнав муабетот. Да сум на твое место, јас би ги вратил парите на продавачката, бидејќи и таа може би има синче како тебе, на кое треба да му однесе лепче, а ти со тоа што си ги земал парите, и го земаш и лебот». Па нека гледа, не сум јас крив што таа се заеба.
сите ученици се согласија со својот другар. Бледо го погледнаа господинот и со презир го заобиколија. Децата не се криви. Тие од дома научиле дека во животот мора да заебеш за да не бидеш заебан. Дека мора да бидеш лош, расипан, оговарач, своеглав. Научиле од дома дека мора да викаат, да не бидат скромни, да биде се понивно, да украдеш колку што може повеќе, а да не те фатат, да бидеш мангуп, да се подсмеваш на бедните, и така натаму, и така натаму. Децата не се виновни за ништо. Тие се само ние, а ние сме заебани во умот. Значи, алал да име на рокериве. Како стареат се побушави и посјајни во косите се. Примери десетици. Еве само неколку. Здравко Чолич за 2 години ќе фати 7 банки. Бајага, Боно од Јуту, 76-годишниот Пол Маккартни, 1 година помладиот Мик Џегер, луѓе мои, бело влакно немаат со коси бујни ветер да ги носи. Се прашуваме, како им успева тоа? Редки се тие луѓе што имаат црни коси. Генетика е прва и основна работа. Имаме и вештачки да си ги смениме работите, тоа е фарба. Има машка фарба е таа. Многу фактори има влијат, но сепак е фарбата, има историјата. На пејачот Боно, едно време му се изредчи косата, ама сега 59-годишниот гений се препороди. Преседувањето е нов тренд во светов, нека биде нов. Не, ба старо нов е, но имам слушнато, не сум бил во Истанбул, дека многу актуелно е тоа. Значи, ако бил некој сега бргу време од муавети, значи, кога идеш во Истанбул и кога гледаш луѓе со заврзани на главата. Што е работа, да би како прашувам тој турчина таму, преседување, вика, многу актуелно. Вејни Руни мислам дека преседуваше и он има нешто. Да, тој уште од мал, нели му опадна коза. Да, и сега има пресадено му. По моје се познава, но кој може да познае, не. Сватено. Ај сега пак за фарбањето машки коси. Жена кога ќе се исфарба, исфарбана е. Маш се фарба, ама пак му се гледаат бели влакненца. Тука мислам дека влијае за фарбање, пошто имаме кратка коса, значи први кратки имаш бекенбарди. Така, ќе ја офрбаш 7, 10 дена, 15 дена си раста. Нормално дека е, треба одржување. Сваќаме во што е проблемот. Ќе порасне косата и оп, бели влакненца. Треба да имаш навика, традиција. Значи си идеш на 10 дена, 15 или како треба, си идеш ќе се офрбаш, ќе те измијат со квалитетна фарба. Сакате да кажете дека чола се фарба 5-тиот ден? Не 5, али 10-тина, да, максимум 15, зависи кој стил. Затоа и он е, мислам дека е подбричен тука. Е бакенбардите. Фактички, бакенбардите се проблем. И затоа машки фарбачи, задолжително да си кратите зулуф. Квалитетните фарби се од илјадарче нагоре. Плюс 500 денари за рак. Па затоа не штедете пари ако сакате да бидете како дечковци. Дефинитивно да прецизираме, Бајага и Здравко Челич, мислите дека се фарбаат? Па мислам да. На кој повеќе му е погодена бојата? На Здравко Чолич. Години пролазе нервози, кваком години пролазе ми стоимо. Јесмо ли сретни, јесмо паметни. Години пролазе ми гледамо. Ајде оки! Нашиот драг и секогаш насмеан пејач Момо Николовски боледува од најлошото. За неколку недели ќе мора да оди на операција. Па затоа, доколку сте во можност, донирајте 100 денари на следните телефони. 143 123 за корисниците на T-Mobile и 143 462 за корисниците на VIP. Ви благодариме на подадената рака. Од топење алкохол многумина умреле, ама ако не бил тој, многумина не би се ни родила. Пријатно.